ove lete keve ovdje ki videte smjestini za cijelo vreme i otuka keve povikuvame za vašite nastapi. Tuka. Tuka, tuka. Pa ste može li malo da je pocelite prostorija? Što da ne imate niko iza beleški, može vi? Pa normalno deka imam. Ova. Ова на вас величи на просторија во која треба да престојуваат повеќе луѓе во исто време? Како е? Кој ти знае кога е последен пат зачистено? Можам да дишам, немам воздух и да не напројувам уште што се треба за пристојни услови. Добро, јас ќе пренесам во продукцијата. И да пренесеш? Што? А, ништо, ништо, ништо. У ствари, многу си го прав. Мене само ме чуди како можеш одма се да забележиш. А што е па толку тешко да се забележи? Во просторијава секако нема ништо. Па, жими столчињава. Може треба да сме сретни што ни ставиле барем столчиња. Да не мора да скапуваме тука стојање, нели? Да, да, треба да сме сречни за столчињава. Многу. Очигледно и за вага. Која вага? И вага. А, ти извинувам. Се извинувам, ова ни е потребно за во продукцијата. Кој е? Па, ова. Кој е? Багава. А, багава. Чекава. Ау, носи ја. Ау! Да, јас заборавам. Ау! Ја ме обидат, не се не мислати да не мерат. А зошто би не мереле да не постои случајно некоја тежинска категорија која најмногу ја ценат? Да. Мојата. Што е? Што се плашиш па ти, да не се урачи? Никогаш не се знае. Еј, само нека помислат. Ќе видат они. Па, малку беше, ќе навлезат тука не бираат како стока и не втеруваат овде како што стадо се втерува втрло, па уште и ќе ме ставаат на вага, бе? Некој лошо ќе си помине, бога ми. А ти ако не сакаш да те бираш, што не си седеше дома? Ја, маја, чвала, ја, ти ќе ми бараш. Извинете, тука не треба да почекаат тие што се за настап? Да. Па. Ајде, ајде, ше ме ебе, овде сме. Ај, сигурен си? Па ги праша девојка, сигурно е тука. Ау, види, види. Сите женски. И се погоди, Иване. Ама што зборуваш ти сега? Ти кажува дека си во женско друштво. Ние со жена ти пет, а ти сам. Харам! Вас, ако ми повара дополнително објаснување? Маш ми не е го. Е, не е, ама изгледам одговара да се прави друга. Е, па ние прешлем се закачивте. Ама па и ти па се нешто мрчиш. Не мислиш? Не мораш баш за се да имаш коментар. Е, ова беше добро, јас сум Оля. Мило ми е Хана. Оля. Иван, драго ми е. Иван. Оле. Марио. Оле. Иван! Добро, Марио, ајде се седи. Ајде, ајде. Да си седнеме, да си седнеме, еве јас ке стоја. Ајде, ајде, еве. А што правите вие тука? Па, дојде ви сме на аудиција, да. А кој ве пушти на аудиција? О, Боже, Господе, кој не пуштил? А кој требаше да не пушти? Па јас. А каде бевте вие? Иван! Тука сте, значи, тука сте. Зошто ме оставивте надвор да чекам? Не те оставивме надвор, те оставивме во тоалет. Ама ти сериозно се задржа, па. Ама пак, јас не сум вино, па. Што имам одредени реакции. По стомакот кога имам трема. А извини, од што па ти имаш трема, нели нема ти да настапуваш? Леле! Настапот! Иване, ајде си одиме! Ајде молот! Ајде го молот! Ама можеш! Не можеш! Леле! Можеш! Иване! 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 Ако не сте сигурни дека сте до овдека, фатите ја вратата и не маотретирайте нас од фанатите. Браво, бебе, значи шампион си е. Е, не! Треба да дозволам да ме маотретираат тука некој стар. Еј, не да се завршува да имам некои работи.
па еве прават некакви паники тука. Кога човек не знае што сака, многу логично е да се најде на погрешно место. А вие сте? Член на жири комисијата Столе Алоше. Много ми е драго. А, и вие сте от комисијата? Не, јас сум задолжен за разборедот на кандидатите. И ово превара. Не зезај го, брат. Што збориш, бе, не е могу, кей. Абе, ова се минјава да не треба да ни значи нешто. Што треба да значи? Што треба да значи? Ај, ај, вакви прекари не се случајни, нели? Апаш превар, апаш превар. А ти што мислиш? Шти ли кој е стасадарто тест? Кум? Кој сте поликра, плати вас кафто врдинар, да сте кум? Та, кум дину, и ама, мојка дефиненти. Браво, бе, ништо не вразва. Ништо не се ни пропуштина. Добро, добро, останете концентрирани. Пушти ги овие троје кои што се пред врата, за сега доста е. Добро, добро, седете сега сите тука и кога ќе дојде времето ние ќе ве повикуваме. Не. Мислиш дека ќе можеме од овие да истамчиме дополнителна паричка? Ама сигурно. Џабе не ја правевме, ами гурмава се да тумиме за аудицијата. Ќе ги оставиме малку, ќе ги наблюдуваме преку камерите и ќе видиме кои се најизгорените да се делат шоуто. Да разбираш, само да е забавно. Ајде вие тројца! Добро вечер. Тука е за аудицијата? Епа, еве, гледаш. Очигледно дека е тука. Извини што праш. Ако, ако, само ти прашај си. Ко пита, не скита. Сиди, бе, мајај, сиди. Тука сме кај што треба да бе. Ели, добро. Што? А, да, бач. Јас сум свали и не знам то што сум тука. Но кога ти викаш така, Абе, тука си за подошка на другар ти, веј, што ти е? А ти па зашто си тука? Извини, не те разбрав. А тој е тука за да те подржи тебе, ма ти знаеш зашто си тука? Како тоа, глупово прашање. Па јас сум за подошка на оваа девојка. Уствари, не си не е. Браво, бе! Браво! Ваква љубов просто немам видено. Кога успе да заборави што ти е, бе? Добро, бе, девојка. А, ставете. Ставено? Сега за сега. Само нека промрчи овој твој, па ќе видим. Јас сум Дани. Бисера. Бисера? Но убаво име. Бисеро, моме Бисеро. Носиш бисер на град. Твоето грло убаво и од дробнога бисера хија да поди бога. Бисеро, моме Бисеро. Зошто со бисер укриваш твоето грло убаво? Нико бисер да баци. Твоето грло убаво. Бисеро, моме, бисеро, за кого низиш бисеро, за кого готвиш дарој, ја дарој бисер месер. Сакаш? Мома, бисеро. Браво! Браво, браво! Има ли тоа? Ајде, сега се кажеш дека за него ќе се зладе без срцето. Зошто? Дечко, опа, супер изгледа. Слушај ти, не ли ти било лошо? Малку да гледаш да и се најдеш на оваа другарка, ти не бере затоа си тука, а не да се развртуваш на сите страни, ме разбра, има машки, не се секирај. Леле, драки Иване, а вечина, вистина си бил во право. Ти благодарам много. Добро е, добро! Не мора! За волку прекрасно лице. Бе, и ова е малко, бе, луѓе. Бре, да не претерам малко, дечко. Ал се јави дежурниот коментатор. А ти ме да престанеш да занимаваш со мене? Гледа колку луѓе имаш, тука ти ти за мене се закачен. Па ти, ако се откачиш од нас малку и да престанеш да седимаш коментар, може јас ќе се откачам од тебе. Сум букнала па јас да бидам закачена за тебе, мисли си ти. А, ти си ти. Тоа да ти. Се извинува. Полека, полека, поради технички проблеми со озвучувањето, ќе задостиме малку со почетокот, ама ќе ви бидеме благодарни на вашето трпение. Трпение е спасение. Но само гледате тоа да не биде многу. Трпение? Ей, стварно? Ќе стане топ? Јас не понесувам топлина, особено кога сите ќе почат да се потат овде. Тоа ќе биде ширење не една страшна рејба, така што ќе биби, биби, можам да почнем да банисам, биби, биби, биби! Смирите, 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 побрзат! Ако не сакаат да ти
Na vlaški, koma,
Кој ти слој по тем да се дарам? Си ваде дом? Да, да, Велихја. А вој си ја веце спонец? Но и по тем да джокамишкам дом. Да ми не еш ки јахтара, му питале. Гини де ти, ништи се дарици, бабуна. Но ту прац. Хей, как си ја ма на еси ти ниме? Но и сом пистринцари, шист са нем. А как си еси ти ни? Да, лато, лато. Ај тоа, да си се дрм дедо. А, платја е стал.
така си го спирам вече. Не е важно. Секако не мога да успеам. Ама, де како ти е тоа, како не мога да успееш? Така, никогаш ништо во животот не ми пошло, па така нема ни ова. Добре, дете. Во кој живот? Па погледни се колку си млада. Кога всушност и си направила толку многу обиди, па да можеш да кажеш, е ова не ми успе. Бре. Ама и се пушти. Што ви е бре на вас? Сакате сега да ви ја раскаже својата животна приказка? А зошто кој да не? На човека многу му олесува кога ги споделува проблемите. Со кого? Што споделува? Со кого кога ги споделува проблемите? А по, има врска со било кого? Е, како бе така со било кого? Е, так? Димек сега според вас, так, треба да ни ја раскаже својата животна приказка. Па да почна. Не знам, уште како бебе, било оставена пред нечи си таму прак. Па не си ги знае родители. Се влечкало од еден дом, по друг дом. Од едно семејство, во друго. При тоа тепале, малтретирале, па не дај Боже се стално заставувале. Според вас ке ја олесни? Ке направи се до тоа да исчезне? Ке направи помалку да ја боли? Бре, до каде ја терахте работа, ова па не била. А зошто? Мислите дека не е можно? Или дека е премногу страшно. А сега сите замислете го само што како во еден момент од животот се појавуваат твоите вистински родители. Сакаат да те земат. Ужасно се качеството ставиле, но имате оправдување. Никогаш не биле во можност да се грижат за тебе. Биле премногу сиромашни. Тие сега се богати. Тие се екстремно богати, но тебе тоа не ти е важно. Тебе тоа ништо не ти значи. Не ни знаеш што тоа всушно значи. Само знаеш дека на среќата и нема крај. И твоите родители и ти сега ќе бидат едно среќно семејство. И се претходно исчезнува понижувањата, тепањата, теророт. Започнуваш да живееш нормален живот. Кете, верате ли? Па не е се така црно во животот, има надеж. Господ Бог дава шанса. Да. Но во истиот момент може да ти ги одземе. Всушност, ги заменува со поинаков хорор кој е поспешен од претходникот. Во него пак ни не те забележа. Пак си сведок на кавги, на обвинувања. И од дете копиле отврдено од обштеството завршуваш како дете на разведени родители. Не е можно били да ти повод приказва. Е, те гледаш можно е. Никогаш не знаеш кој каква приказна носи. Но извини, јас не мислев. Бог. Бог ти помогне. Некогаш ни е потребна и помош. Завршите ли? Абе, вие младите сте чудо! Ги знаете сите филозофии во животот! Браво! Браво! Само прашање е колку вистински знаете да пливате низ животот. И што значи сега ова? Тоа значи дека секако теорија одлично владеете. Ама кога ќе треба нешто и да направите, е тоа тешко ви оди. Е добро, девај. Ајде, кажи дека и нас не било за ништо. Не знам за вас. Не ја познавам доволно вашата култура и не знам како е кај вас. Ништо не е поразлично и кај нас ви пријател. Татко ми кај дајќе ме стави во машина. Пукнате да ми стави костум, да ми објасни како веќе треба да ги сваќам сериозно работите во живот. Треба да се заработувале пари, нели? А особено што ние сме власти, па треба да сме сериозни.
odmereni, doverljivi. Nemoj slučajno da gi posramam svojite roditelje. A ja sam se ušte samo mlad čovek. I znaš što? Već je mi zdosadi da gi slušam jednite isti raboti. Od vas ko srastite, sjekoj deo. A bi vi ste polni predrasuda. Kako da ne interesira ništo? Ne, nemam inicijativa za ništo. Apatični sam. Poznati mi se ti je prikazni. A bre, vi je, dostajete dovoljno prostor za nas po mladi. Kako prostor sjena? Dobro, ne čuslujete neka ne gušite? Neka postojano kažuvete nekakvi pravila. Baka trebalo, baka ne trebalo. A koji to vike kako treba, kako ne treba? Koji to odjezu? Ej, pojetam se posvode. Prestani, Matin! Mnogo lesno kod tebe ovako od odbora da gi gledaš nešto. Deme, ti si na ce. Tebe ništa ne te pogodilo. Može da me pogodilo, ama pore treba da se praviš neka setija rano i sejano. Život treba se gleda realno, sa široko otvorenim. Moji široko otvoreni očima. Pogledam ja život da su široko otvoreni oči. I što dobivam od toga? Ako jedan mlad čovek nema podrška od svojih roditelji, na što treba da se nade obe toj? Pa tog mu dori do sporu. Ti jeste roditelji i da me znat sve najde. A ne praša li neko nas za našite sništa, našite želbi, našite potrebi? Ile mi da mi nije pravo na to!
да е нешто оригинално, например. Па да, тоа најмногу ќе пройде, пошто од песничките шаранана више не е преку глава, разбираш? Шо е кога? Оригинално? Сигурно е оригинално, факво нешто немате видено до сега. Ако ќе слушнете каков глас има. Добро, пријатели, пријатели, не мораш сега се во детали. Прашање е сега колку ти сакаш таа да победи, разбираш? А многу, кога би знаеле колку многу, абе животот ми зависи од тоа. Много сакам кога е вопрашање живот или смрт. Смрт, смрт! Имам страшно заглавено, што ова моја го може да заврши само со смрт. Имам страшно заглавено кога тие. Еве, прво земав еден, но потоа кој ме прелажа земав уште еден. Дедемек са овој вториот, ќе го исплатам овој прв и ќе ми остане некој ден. Ама пусна веја бе се потроши и тие, женишка, сватишка, деца. Добро, пријатели, пријатели, не мораш сега, ти сакаш се на долго и на широко, а? Ајде не дожи. Жена ти може да освои глава. Може. Прашање е сега колку си ти подготвен да споделиш. Зошто да споделам? Како бе зошто да споделиш? Па така, ако си освоиме наградата, мислам, нема потреба. Како бе ако си освоите наградата? Знаеш, сигурно мислам, со талентот што го поседува жена ми сигурно ке си. Абе ти, во кој век живееш? Поседувањето од талент нема никаква врска со освоивањето награда. Што има врска? Па со споделувањето, човек. Јасно? Јасно. Колку би требало да знаете јасно? Добро, ај си ја си работа. Кога ќе дојде време ние ќе ти кажам. Да, и прпе си работа. Сега боле. Немој да се издадеш ни славу. Не, не, немајте, ајде. Немајте, ајде. Немаме, немаме, не. Ама, господи. Ајде, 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 ништо. Како ништо? Ништо. Ајде, концентрирај си се на настапот, пробај си ја точката, само мене остави. Ајде, ајде. Сигурен сум, знаете и за сите останати. Таа дека само нешто мрчи. Онаа дека е спремна се залепи за секој еден што ќе ѝ покаже малку внимание. Младата господица никој ништо не каже за жалење и да не набројам сега за сите тука. И дека јас сум Федер. А ти самиот го правиш истото. Ти не донесе суд за некого само според тоа како изгледа, според тоа што тебе не се допадна, па ти веднаш успеа да создадеш мислење. Не велам дека сум нешто подобро од сите, ама сите ние сме спремни да донесеме суд на невидено, на непроверено, без никакво знаење.
а за секој од нас се крие кој знае како се. Се ви кажеш и на ровочење, не ли? Пашната во? Еј, тварно си за дик тебе! Тебе, тварно, ништо не ти тук! Ама да не ме врема бија! Што сакам тоа да ти прави? Прави си ме прави, си кој ти брани? Само не биди толку напорна! Престане тебе! Престане тя! Добро бе, мислите ли дека животот е едноставен? Дека се состои од забави? Иронични коментари, а? Опалување? Гледање на нешто од висина, мислејќи дека ти си најдобар. Подобар. Никој ме од вас не се занимава со содржината. Сите вие сте само една обична форма. Ништо ме не ме допира, ме ништо не може да ме повреди. А длабоко во себе, длабоко во себе сте само ни не се не дурте са кој што. Ебе се спрегувате со собствени од живот. Овде ти снимаат на соберено едно чудо стелјачишта. Кој е тој поинт фрустриран? И ти сакаш да спориш за фрустрација, гледам. Хајде да чуеме што тебе те мачи, а? Иронија, не ли? Здрава работа, но најчесто се јавува како одвремен механизам. А ово од научно-психолошки аспект, да не? Како сакаш, миличо. Животот е многу сакаш. Не порат, сите вие тука мислите. Офелија, дали се разумеш ти многу-многу со младите тука? Зошто? Сакаш да кажеш дека ако нешто според твоите критериуми, јас не правам како што треба, мене ме прави лоша, а тебе пак добра. Епа, ако сакаш баш да знаеш, имаш премногу многу глупости во животот. Марија, Марија, тоа ти е најдобра пријателка и не би требало така да зборуваш со неа. Ај, доста па и ти. Не се најде ни еден маш доволно добар за неа. Само да се роди ломани, а таа цвеќе за мирисање, така ли? О, пријателке моја, светице, тоа што што твојата младост нели беше безпрекорна и безгрешна, но сега го најдобро добар човек, па си се изгубила за себе животот, така? А, си ја дадте шмуцка, да? И да не чекаш само да нешто не ти е нешто. Господи, ако би ми дозволила.
A, dobro, dobro. Тоа ќе видиме. Да видиме сега кој е за нас. Извини, едно прашање ако може. Може. Што всушност од нас се бара? Е, брате. Па не ја знаете. Е, па не знаеме кој ни кажа. Па, знаете ли зошто сте дојдени и славам? Папа, имаше некој конкурс и рековте да го победи кој ќе освои награда. 1 милион евра. Награда? Да. Награда? Не, имаше нешто. Покажете го свој талент. Ако немате каде, а од вас блига кредитна линија, знаете како да искористите? Еве би одлична мора. Јавите се на нашата аудиција. Добро, се запишив дека не знаете баш зошто сте тука. И слава. Може би да не знаете. Ама тие што не знаат, може слободно и да се варни. Секако на сите, не ви е место. А ти ли си така, што ќе кажеш, кого му е местото? Да, да. Што тоа што? Затоа што, бре, луѓе, голем дел од вас сте додени тука само ради парите. Не, пари, бе, пари, за што друго, бе, брат? Парите го вртат светот да луѓе. Без нив си никој и ништо. Ајде, вести се. Вашето дете ќе ме погледне, а вие нема да му дадете ниту за едно капо. Па
кој ти е крив бе што си неспособен? Верувам, не си можел да им обезбедиш на своите деца. Сега зари тоа наслов да ги не малтретираш? Ти ако имаш проблеми во љубовта, јас најмалку сум ти виновен за тоа. А кој рече дека имам проблеми во љубовта? Се гледа. Како и да е, јас ќе најдам веќе некој, ама тебе овие пари од наградава нема да те направат способен во живот. И на крај крајва, знаеш зашто немам никој? Заради машките како тебе. Се претворивте во мивки, полни со стравови, а најголем страв би од сигурна и сум уверена жена. Да, ќе пароли по таму некој ваши проекти. Оставете ве обичниот свет да си живе нормално. Кој е па тоа обичен свет? Шити мајка. Обично, обичните нормални луѓе. Маргинализирани земници луѓе со вакви опредови, онакви потреби, вакви потреби. А ние, ние обичните, без никакви барања за нашите желби и потреби. Што да правиме? А, знаеш што? Правете што сакате, курпа ви брани. Никој на нас ништо не ни брани. Сите овде се толку напорни плуваат за некакви права, што ние останатите нормално почнеме да се чувствуваме како некоја маргинализирана група. Види, секој има право на својот собствен живот, да живее како што сака нели. И сега, ако тој знае што сака во животот и се бори за тоа, треба да биде осудуван? Не, напротив, му треба поддршка, брат. Што значи, истото важи и за тебе или за вас, обичните, како што ви кажу. Па излезете од таа ваша обичност и борете се за она што за вас е важно во животот. Тоа е толку едноставно. Па не е толку едноставно. Да, патот може да биде тежок, ама на муку се познаја јунаци. Да, точно, за да успееш во животот, не најпрви мора да се... Ей, филозофче! Извини, ај фати се за ова девојчево, да тебе не филозофирај повече. Простак си. Заистина, немаш побавет на работа тогу да чепкаш кај што очигледно не ти е место? Малечка, малечка, дечково може да ти биде супер шанс. Еве од аудицијава ќе излезеш кај со дечко. Остакни е. Идиот. Веш кај, Харија човек од дамава, затоа му се надам ти најто младе. А што ти си негова верна сенка, а? Не знаеш што со твојот живот, па најлесно ти да се прислабчеш до негова и така стануваш некој нешто. Ма немој. Добро знам и јас што со својот живот. Не мора да се замаеш толку. Само не може да му од вас да излезам на површина. Од твоите о нас. Цел живот на права мушкарарка. Сум се дружала само со машки. Е, се дружака па што? И однака женските се само едни обични плачки. Искористувачки. Оговарачки. Прават некакви игри, ма деки се на одраќате нежност. Што покажуваат со тоа? Само дека е се едни обични буски со кои може многу лесно да се манипулира. Мола? Како можеш да зборуваш вака, Макс? Како можеш да го омаловажваш собствениот род? Ако жената самата не се почитува, како да очекува еден маж да ја почитува? Е, ова имаше поента. Па, гледам ново поенти извадите. Дојдовте само на една обична аудиција. Брега, брадата, колку ја замеша работата. Понуди на луѓето голема сума на пари, па да видиш на што се се спремни. А да видиш колку се подготвени да го извадат на лошото од себе. Да ја покажат сета своја мизерија. Не. Е, ајде спори се помогу ти. Кажи кога ќе почне. Не сум сигурен дека ќе почне, баре не со вас. Како? Е, па така. Што зборувате, премиер? Па полека, полека, да не кажете нешто за што подоцна ќе се покајате. Ама зборувате, бре, кажете што имате да кажете сега. Е, помага. За цело ова време додека вие бевте во оваа просторија, ние не набљудувавме. Како бре? Ама е па така бре, имаме од инсталирано камери. Камери!
Еко, многу военски, право да ти кажам. И заклучивме дека никој од вас не исполнува услови да биде примен на аудиција. Од каде вие знаете дали ние исполнуваме услови или не исполнуваме? И по што заклучивте жити мајка? Вашето однесување нормално? А сега и нашето однесување не ви се допаде? Не разбирам каква врска има нашето однесување со тоа што ние го поседуваме како талент? Да. Епа не е се во талентот! Епа не е се во талентот, вас треба да бидете се на само тоа и ништо повеќе. Не е така. Талентот е едно нешто кое вие го поседувате. А нас повеќе не интересираат вашите карактери! Какви личности се крија до вас, не разбираш? А зошто е тоа важно? Не планирате сигурно да не носите по дома бе човек? Кај, ти да не мислиш да ме запознаеш со мајка ти да ме носиш дома? Тебе сигурно не. А да, може би јас сум вистинската прилика за пред мајка ти, а? А бре, вие сериозно се да предлагате со нас? Не, јас сум вистинската, дай ме да крати! Светлата страда. Не, да не треба да паѓам во очај, на пример,
како нашава пријателка. Немојте да се тажна. Сте за кафе? Јас. Даде? Сигурен си? А зошто да не? Не сум бил посигурен во живот. Ајде. Добава. Да не дозволиме да се случи. Од нас зависи.